Сламата од оризовата култура како секундарна суровина од секогаш била предмет на анализи и идеи околу нејзиното искористување во индустријата и за други цели. Неслучајно своевремено во Кочани била изградена единствената фабрика за производство на хартија и целулоза во рамките на поранешна СФРЈ, која базирала токму на сламата како суровина. Во поново време се покренувани неколку иницијативи за нејзино искористување како енергенс кој би и донел повеќе придобивки на општината. Меѓутоа, се уште никој посериозно не направил ништо на тој план, па граѓаните кои живеат на просторот помеѓу Плачковица и Осоговските планини, наместо во некаков индустријски капацитет, сламата ја гледаат како гориво по линијата и ја загадува животната средина, предизвикувајќи при тоа низ други негативни последици. Примерот со изградбата на капацитет за производство на пелети од слама како основна суровина, реализиран во западниот дел на државата, сигурно ќе ги охрабри и кочанските инвеститори да вложат во овој бизнис, кој со оглед на околностите околу се поскапиот и еколошки огревен материјал станува се поинтересен. Впрочем, во минатата година затоплувањето со пелети започна да го субвенционира државата, што е значајна стимулативна мерка. Освен тоа, искористувањето на сламата од кочанските полиња ќе даде и редица други значајни ефекти. Првенствено, граѓаните ќе добијат ефтин енергенс, ќе се собере целокупната слама од нивите како оризна, така и од другите житарици, што значи ќе нема палење на истите и уништување на животинскиот свет во полињата. Паралелно ќе се заштедат соодветни количини на огромно дрво, кое и без тоа се помалку го има и е се поскапо, а ќе се намалат и пожарите кои се предизвикуваат од палење на стрништа и предизвикуваат големи штети. Во секој случај на стручњаците е да пресметаат колкави количини слама се добиваат од просечните 5000 хектари под орис во регионот и уште колку од оваа суровина може да се собере од другите житарици, за соодветно да се димензионираат капацитетите. При тоа не треба да се заборави на лушпата која се добива при преработката на арпата, како и на секундарните суровини од другите земјоделски култури, кои можат да се искористат за производство на пелети.